Сакам да го прашам Игор, затоа што вие уште рано наутро бевте таму. Кој се дојде во тие часови? Кој се беше таму? Се создаде ли гужва затоа што нели како минуваа часовите веќе луѓето доаѓаа, колку тоа помагаше или одмагаше целата таа гужва која што настана таму во целата ситуација? Па претежно доаѓа луѓе кои што беа ангажирани. Значи тоа се од Црвен крст, беа полицијата, медицинари и луѓе кои што баш заприметив од некои аптеки, некои фирми кои што имаат соодветни материјали кои што може да помогнат. Например, некој имал, да речеме, ресторан, па имаше столчиња многу, значи така растовар. Ама тоа се локалци, претпоставувам, што се таму веднаш кои што можат да дојдат. Значи од маркети што носеа пијалоци. Значи, тука приметив една работа дека баш тие што сакаа да помогнат направија малку и гужва и се создаде мал мини хаос. Тоа е нормално, затоа што сепак треба да се гледа низ призмата на тоа дека луѓето сакаат да помогнат. Еве да речеме како мене да тргнале 1000 луѓе и сигурно ќе се создаде хаос. 1000 луѓе ќе создадат хаос, него ли што ќе помогнат, така? Така е. Така да почнувавме таа гужва да ја средуваме. Тука би потенцирал една работа, прва за мене што беше впечатлива. Доаѓаат роднините, се нормално ја дознаваат веста и во тие моменти на тага на се, значи некој не сакајки добиваше и погребни зборови и се, мислам, тоа се нормални работи и секоја чест, се поклонувам на сите припадници од МВР кои што беа, кои што премолчеа се. Значи да, тие не може да дозволат некој да влегуваат сите во болница се, значи да не се создаде тој хаос, каде што на вистина секоја чест за нив што имаа разбирање, имаа се, претрпеа, значи се што беше, значи јас не можев тоа и на нив им кажував секоја чест тоа што они го претрпеа таму, значи има разбирање и тие се родители, дури искрен да бидам, видов и скриени солзи во нив, како ги едноставно не обрнува внимание. Дури еден полицаец мене ми рече што сака може да ми каже, го разбирам се и јас го разбирам. Значи, секоја чест за припадниците на МВР, тој ден сите што остана и се преморија до крај, до вечерта, додека се стемни више полноќ дојде, тоа е жива вистина, јас можам да го потврдам. Так, сакам да ве прашам за тоа што вие бевте таму. Сигурно имало и од лицата кои што се со помали повреди, да кажеме. Да. Кои беа приказните за тоа што гледам дека сега многу шпекулации се вртат по интернет. Значи они излегле надвор. Тука немаше, не видов на при крајот некои поеми, меѓутоа во таа болница дали видов само неколку што ги примам, бидејќи таа беше главниот дел сконцентриран на тоа што имаше препознавање, имаше влез внатре, имаше фактички сите 52 што беа таму починати беа во делоите од болница, така да не беше у моментот болницата за повредени. Јас видов едно девојче што дојде преврзано, меѓутоа искрен да бидам, не знам. Дали тука ги прегледува, меѓутоа се беше сконцентрирано на семејствата, на загинатите, на се. Значи тука не можам да ти одговорам на ова, стварно, а видов едно девојче што го донесоа. Да, имаше прием на пациенти, но мислам дека беше многу минимален тука приемот. Дали ги носеа во други болници, не знам. Тука ќе сгрешам и не навлегувам во тоа. Меѓутоа, она што јас можам во моментот да го кажам, навистина од она што го видов, е следното. Прво, болницата во Кочани, како и секој наш таков град, тоа е нехумана. Дефинитивно, кога ќе го видиш самиот влез, кога ќе видиш грабата, кога ќе видиш се, и патот кој што водел до дискотеката го видовме. И патот што води се и патиштата, јас што ги возев додека помагав, додека транспортирав, додека учествував во сето тоа навистина некој треба сериозно да обрне внимание. Не навлегувам кој како, меѓутоа дефинитивно да не бидам до крај брутален, јас ќе кажам вака, тоа треба да се срамни со земја да се изгради нова болница. Значи не може таму да гледаме плочки од пред 70 години над зидовите и така да стои со кабли, со се, со ова, со она. Јас не кажувам да се разбереме ништо ново. Јас кажувам нешто што сите го знаат, сега кој да го каже и кој да почне да го прави тоа. Јас дури во еден момент, знаете што си реков сам на себе, јас сум физички многу спремен и јаки спортист сум, се уште не сум се довел во ситуација да одам
по болници, меѓутоа вака си реков. Јас овде да влезам да се лечам, не знам што поправо би одбрал него ли да се лечам. Да. Тоа едната работа. Втората работа, што и ја порачав јас како родител. Реков, сите ние сме виновни и јас сум виновен. Каде го гледам тоа, сите ние сме виновни како родител, како се. Колку јас имам контрола врз моето дете, колку јас него го воспитувам во правилна насока, колку јас сум придонел да му укажам на тоа пред или по 18 години што треба да прави. Еве, на пример, сите што ги тренирам јас во спортот, ме знаете кој сум, што сум, и до Олимпијада имам стигнато, меѓутоа, знаете што? Најмалку ми е битно сега во животот дека сум бил на Олимпијада или дека сум бил, ништо не ми е битно. Тоа му го реков и на брат ми кога му се јавив, му реков нити тоа што го имаш ти, нити ја, ништо не ми е битно освен иднината на моето, твоето и на сите деца. Што сакав да кажам? Сакав да кажам, јас на моите спортисти што ги тренирам на сите, пошто ги имам и малолетни ги имам што ги тренирам, им кажувам едно: легни си вечер во 10 за утре да станеш рано и да бидеш подготвен за тренинг. Една од формулите за успех е таа. Се прашувам, дали во Кочани, на пример, еве го зимаме за пример, имаме во Кочани спортски клубови. Кои тие деца ги насочува, како им кажува? Зашто јас, на пример, еве, и знам неколку града кај што немам слушнато никаков спортски клуб. И сега, на пример, ако имаш ти спортски клуб во, може би ќе сгрешам во Кочани, дека има. Знам и познам еден атлетичар што се оваквото бавеше со атлетика порекреативно и тој е еден од загинатите. И јас лично знам дека е тој поради изгорен Garmin саат, еве овој што го извади сега. Значи, ако имаме повеќе спорт, ако имаме повеќе здрава младина, луѓе како мене кои што тоа инсистираат да го прават младите, да легне порано вечер. Дали тој ќе бил во 3 часот ноќеска во дискотека? Тој во 3 часот ако бил во дискотека, тој нема шанси да го разбудиш до 3 попладне, а не да ти направи тренинг. Тоа сакав да го потенцирам кога реков, јас сум виновен, почнувајќи од мене. Значи јас во мојата тренерска кариера сум знаел да бидам буквално и брутален према моите спортисти, за кој не можеш субав збор да му кажеш и му кажуваш или ќе станеш, или ќе легнеш да тренираш, или повеќе не те тренирам. И така го сватили и после ми рекле, да, имаше право што ми викаше така. Значи јас кога можам на моите 49 години да имам дневна рутина и да станам, како во неделата што станав, во 10 до 6 да го испијам кафето, да се освестам од ноќниот сон и да бидам спремен за тренинг, да истрчам 25 км имав, баш тој ден, и сакам да си бидам подготвен. И воедно да учествувам во тренинг. Тоа беше уште едната порака од мене. И она што мене највише ми остави травма, така речено од Кочани, секогаш тие наши така помали градови како да се напатени. Градот, јас ги познам сите градови, тако сум и одам по сите градови и сум пораснал во село и знам како и секогаш сакам да идам да протежирам, да промовирам нешто во тие градови и се дружам. Ме знаат сите дека по таа мисија сум тој што сум. Сакав да кажам следното. Ми избега малце мислата, ама ќе ми текне. Затоа што голяма травма која што ви остава. За малите градови. Готово. Се извинувам, јас сум под емоции затоа. Значи, во тие градови немаме веќе народ, сите си седени. Многу добро знаеме дека во Каменица, во Виница, во Кочани сите се, скоро 80% се по Италија. Не грешам, така? По Италија се. Така. Тие што се останати се оние напатени малце граѓани, така, како да се изразам, по некоја класа која што не е таа, да е он бил појак класа, ке живеел во Скопје, ке купел стан и ке отишел и тој во Италија. И сега, му го кажав овој мовец Савален, еден мој пријател, додека разговаравме на телефон. Како очекуваш ти тој родител да го контролира своето 16 години дете, дека е во дискотека, кога тој цел ден работи мачна работа или работи во некој полиња во Кочани или бил на некоја куќа за градежни работи, дошол дома и кога ќе вечера, што знам по татко ми, затоа така зборувам. Кажи ми ти на мене тој човек во колку часот е легнат вечер за да биде утре спремен, пошто приватната работа обично се обавува преку викенд. Таа што е работа. Сите знаеме ние многу добро дека за Дневница Плюс работат луѓето во сабота и во недела.
Тој човек си легнува, јас ќе ви кажам во колку, знаејќи од татко ми и сите што живеат покрај мене, во 21 максимум. Како тој ќе го исконтролира детето што му прави до 12, кога тоа е прво се загрева на улица до 11 и потоа преку разноразни финти успева да стигне да влезе во дискотеката. А зошто велам под такви финти, така се изрази? Затоа што јас на времето сум бил по некои дискотеки, сум бил и дел од обезбедување и се, не се срамам тоа да го кажам, а тоа било порано. Една дискотека како функционирала, кажа господјата еден пример, ама јас ќе кажам уште. Точно е дека секаде има предвидено влез, јас сум го знал тој влез emergency за излез, за пожар, за се. На газите знаете ли што прво им текнува? Како таа врата да биде заклучена, за да не влезе некој без карта. Или како од таму да влезе малолетен, да не плати карта или да не го провери обезбедување. Ајде да речеме дека е пробиен првиот мраз, влегол малолетникот внатре. Одиме на вториот шекор. Вратата е заклучена, така? Се случува нешто што не треба да се случи. Доаѓа до вратата да отворат или некој било кој да отвори, вратата не може да се отвори. И тој што може да отвори вратата, не може да стигне до неа да отвори. Ако дојде до тоа. И сега он треба да дојде од надвор да отвори вратата. А во овој случај збориме дека таму бил блокиран, тој влез со сепариња. Да. Така, за карта повеќе, така. Ако пази, замисли да дојде од надвор да отвори вратата, и од надвор ќе не може, ако вратата по правило треба да се отвора на надвор. Знаете дека и во школа ако има паника, вратата мора на надвор да се отвори. И сега ако дојде од надвор да отвори вратата, ќе не може да отвори ради што не може да мрдне. Да. А тука се го прашање и да збориме искрено в секунди. И тој што го има клучот може да биде прегазен. Значи, тоа сакав да го порачам така на сите како нормален човек, како нормален граѓанин, како ништо повеќе, сите треба да отвориме очи и како родител и како било што во таа ситуација. Да, оваа трагедија многу теми ќе отвори сега, еве и условите во кои што живеат луѓето во помалите градови, безбедноста на клубовите, родителите гледам дека се сега активни на Facebook, нели буквално мислам дека треба да цела реорганизација, како што кажавте вие, господине Зоран, и вие, професор Звонко, се извинувам, на целиот систем. Ние имаме многу проблеми. Еден проблем отвара апсолутно многу врати и мислам дека сега ќе бидеме сега не знаеме што поправо. Не знаеме што да веруваме. Сега дефинитивно во системот. Системот, само тоа да кажам, колку и да звучи марксистички, мене често пати ќе ми кажат, не, базата е круцијална. Сето тоа е надградба другото. Или пластично кажано, ако вас сте милите на една куќа ви се трули, вие каков и да сакате да ставате кров, еден ден тој темел ќе се сруши. Тоа е таа база и надградба за која што зборуваме. И ние треба да почнеме од базата, од темелите. Ама треба да почнеме веќе 30 години, пак ќе речам оно што го зборуваш и Звонко, декларативно се залагаме, нели? Имаме и закони. Меѓутоа, колку сакаме да ги почитуваме. Од друга страна, како што спомна господинот во смисла на болниците, сите ние плаќаме, што работиме, плаќаме соодветен данок и плаќаме социјално и здравствено осигурување. Ајде да бидеме реални, сега кога имаме некој здравствен проблем, прво што велиме, или ќе бараме пријател познат, затоа што условите, или ќе одите во приватна здравствена, каде што дополнително ќе си платите тоа прилично до висока сума, затоа што верувате таму да ќе добиете поквалитетно, иако ама тоа е луксус. Тоа е луксус, дефинитивно велам. Грдни пари се даваат. Имав можност лежа во јавно здравје и си плати дополнително апартман, меѓутоа и лековите ми беше кажано дека треба да си ги набавам. Чекајте, зашто сме ние плаќале сите овие години? А некој може би има можност. Што со оние луѓе кои што немаат можност? Затоа што знаеме колку луѓе живеат на работна на екзистенција. Колку луѓе преживуваат, не живеат. Затоа што знаеме ние што е квалитетен живот или оно што велиме, кои кажат потрошувачката кошничка, чекайте малце. Колку тој може да си ги пружи основните, не е тоа само основните намирници. Затоа што оно што зборувавме во однос на воспитувањето, да, убаво и го поддржувам јас дека спортскиот живот е одличен. Меѓутоа, сепак младиот човек треба некогаш и да се забавува. Затоа што пак ќе се навратам на тоа дека живееме во едно тешко време. И тие мигови кога
сакаме носно да се опуштиме, затоа што тука имаше и родител кој што го слава раѓањето на своето дете, кој што никогаш нема повторно да го види своето дете, затоа што сакал со своите другари да прослави еден животен убав чин. А ние знаеме дека кога чествуваме нешто, сакаме тоа да го прославиме со блиските, затоа што како се вели, поделена радост е поголема радост, или ова што сега поделена тага е помала тага. Тој момент на сочувство со другиот, без оглед дали лично го познават или не, да се даде некој вид на поддршка, е многу значајна. И затоа јас можеби не говорам за малолетници, се знае и законски. Колку провериле она што претходно го говоревме, кога тие се малолетни лица. И од дома точно така, ќе се легне родителот, а меѓутоа тоа го прави затоа што е приморан. Но ако детето е вредносно ориентирано и воспитано дека до колку часот може, сега да излегува. И сега тука имаме еден друг момент. Сите го прават тоа. И моментот на тоа, и дали јас ќе бидам таа лошата или која што ќе забрани, или дали јас ќе се одделувам и потоа, а знаете како секој млад сака да биде член од група. Не сака да биде изделен, не сака да биде осамен, некогаш дури работи кои што можеби не ги сака ги прави затоа што да биде дел и да ги прифати тие норми и вредности на групата. Да припаѓа нека, да чувствува припадност. Да чувствува припадност. Ама повторно се враќаме на вредностите кои што ги зборувавте претходно. Така е. Меѓутоа сега кај него се создава таа морална дилема што ги велиме моралните дилеми. Што е сега поправилно? Дали да одам да одам во склад со мојот вредностен систем дека јас сум малолетен и треба да заминам дома затоа што така сум воспитуван и тој вредностен дискурс го имам, или пак да одам со моите другари затоа што сите го прават тоа. Масовната култура нас не јаде. Масовната култура, убаво кажавте, не знам како да го дефинирам тоа се тие елементи на масовна култура која што нас не надгризува однатре, ние често пати не сакајки, можеби некогаш и несвесно се втурнуваме во таа масовна култура, иако лично, индивидуално не го сакаме или не го чувствуваме тоа. Да почнеме од музиката која што често пати нас ни е одбивна и дома не ја слушаме, меѓутоа ќе појдете во некоја дискотека, во некој локал и си ги подпевнувате и си велам негаш чекајте. Абе јас зборувам против тоа, меѓутоа затоа што во континуитет сте го слушале и вас тоа е таа масовна култура. Често пати кога разговарам со студентите, им давам еден прашалник и велам ајде ве молам пополнете во смисла на кои се 15 круцијални вредности. Од 20 и нешто години сум на факултет, претходно сум бил демонстратор. Значи, она што можам да го видам дека е потполно изменето с пријателството, културата, уметноста ги ставаат на маргините. Желбата за брз профит, материјалното богатство, значи нема емпатија, нема она што велиме одговорност, тоа се нешто што се потиснува. Пријателството за нас било нешто најзначајно да имаш пријатели со кои што ќе споделиш. Денеска се користолюбието е нешто што испливува на врвот, а овие што велам се маргинализираат. Не можеме да градиме здрави, не можеме да градиме здраво општество. Професорке, ние добар ден веќе не си викаме едни на други. Во зграда, со комшија, пред продавница, добар ден. Основното. Тоа е основната обичајна норма да го поздравиш, без оглед дали го познаваш или не го познаваш. Јас имав ситуација, влегува студенти, знаете како, влегува им се обреќа со име, барем мојата колешка вели Марија тука ли е? И вие доживувате тогаш шок, викате чекате, која Марија барате? Што вие? Професорка ми е. Чекате малце. Прво треба да тропнеш. Сакам да кажам елементарните, она што го спомена Ирена, елементарните начини однесување, да поздравиш некого. Тоа е домашното воспитување. Ама од тука потекнува звонко и сето она што понатаму е да помогнеш. Па ние имавме ситуација, имаме булинг, гледаме дека е малтретирано девојче, самите медиуми кои што го снимиле или повеќето го снимаат, додека снимаат, тој можел да помогне. Или гледаме дека 10, не само што споделуваат, 10 возрастни поминуваат. Никој не се врти да помогне. Во што се претворивме? Тоа е едно од прашањата, во што се претворивме. И сето тоа ни е последица на ова што се случува. Затоа што институциите на системот со години
30 години не амнестирам никој, велам. И често пати вие ќе стоите во ситуација, велите, па кога не функционира ништо, па ќе побарате помош. Ако одите во пошта да не чекате ред, ќе побарате на доктор или да влезете. Стануваме дел од колективот. Стануваме дел од она што не јаде и што знаеме дека не е морално, не е правилно, не е вредносно, ама нам ние секојдневие. Си велиме, па другиот го прави, дали јас ќе бидам таа која што ќе оди по сите правила и прописи, она што го спомнав, често пати самата си поставам прашање, дали моето е девијантно или другото е девијантно и кое е правилно. Да. Да се вратиме малку на законот. Неколку пати споменавте дека Македонија има закон. Ако се почитува, се би било во ред. Што вели законот во овој случај? Кој треба да одговара? Сите кои биле должни да утврдат дали тој простор ги исполнува условите да бидат собрани повеќе лица. Значи, тука се многу институции, од градоначалникот, пазарниот инспекторат, полиција, многу институции кои се на ниво на општина, на ниво на државата. Па потоа доаѓаме до причините зошто се случил настанов и зошто настанал пожар во просторија во каде што имало многу лица, па треба да утврдиме кој е одговорен за тој пожар, но претходно треба да утврдиме зошто и како можело сето тоа да функционира како дискотека. Слична работа е, малтене иста ситуација и со Тетовската болница. И со автобусите. И со автобусите. Вие сместувате болни, сместувате луѓе кои треба да ги лекувате во нешто што не соодветствува на законските прописи, стандарди и процедури. Се случува пожар, горат луѓе и никому ништо, обвинителството молчи, води постапка за непочитување на ковид прописите, но не и за причините поради што настрадаат толку луѓе. Вчера, еден од обвинителите, можете да го најдете на социјалните мрежи, јавно истапи и јавно кажа дека истрагата не се водела како што треба за Тетовската болница и дека вештачењето кое во тој миг било дадено точно ги осликувало виновниците и одговорните кои биле доста високо позиционирани во државата. И ги кажа со име. Сега, што се случи? Ништо од тоа не се случи, дел од нив стана и председатели на партии, стана продолжија со политика, луѓето изгоре и сето тоа се заборави. Еве миг, еве причина, еве повод, и тоа од обвинител, кој се усуди јавно да прозбори, што длабоко го почитувам и поздравувам, да се испита целиот случај. Ајде сега да видиме обвинителството колку е на висина на својата задача. Ако вие како обвинителство се надлежни да ги гоните сторителите на кривичните дела, не ви треба вас чуен глас или било што. Имате вие своји можности, имате апарат, и го имате МВР као помошен орган, многу лесно да ги утврдите и испитате работите. Совршено кривично дело не постои. Прашање е колку вие сте способен, каде ни сакате да утврдите нечивата одговорност. Но, при тоа не можете да утврдите одговорност на чистачот, на продавачот на карти. Тоа е срамно. Тоа е срамно, луѓето ги препознаваат тие работи. Сето она што се става под килим не може да не излезе како ѓубре. Излегува, но ни се случува пута 10. Ни се случуваат трагедии кои не можеме како луѓе да ги прифатиме и сватиме. Реагира целата околина, целото соседство. Стигаат пораки од мои пријатели, ја верувам и ке другите, кои се запрепастени и прашуваат како е можно. Цел свет е вперен во нас во Вијелено. Па како е можно? Исто како што е можно во Нови Сад со настрашницата. Тоа се овие простори каде што цвета корупцијата, каде што е се исполитизирано, каде што системот на вредности, моралниот систем повеќе ништо не значи. Ние, професор, ке кажавте прески, тоа е многу точно. Не гајме колектив. Не гајме пријателство. Колективната свеска не гајме. Ние гајме
луѓе и деца кои меѓу себе се јадат за оценка, кои се јадат за внимание на наставникот. Ние гајме деца кои очекуваат неговиот родител да му се закани на наставникот, а наставникот да свитка грб и да пише оценка таму каде што не треба да пише. Сите ние сме во овој систем корумпирани, затоа што оно што кажавте, треба некому извод од матична книга на родени, бара пријател или врска, му треба лек во аптека, бара пријател или врска. Тоа не е систем. Така е. Тоа што го зборував, апсолутно сме на иста линија, дека и нас не јаде системот, и влегуваме во таа мрежа сакајки или не сакајки. Вредностите што велите ние, колективната свест ја изгубивме. Сега се покажува таа емпатија која што, меѓутоа, пак имате, кога ќе прочитам, значи, навистина верувајте дека солзите ми навираат и на секој од нас велам што има емоции, не може да остане имун на сето, меѓутоа и бесот. Сега онај втора фаза што велиме бесот, затоа што повторно ќе прочитам невкусни коментари на социјалните медии. Мислам, луѓе мои, се ижам, какви некои се даваат, се ставаат епитети на некој или му се лепат зборови кои што не доликуваат на човечко без оглед. Значи сите научени сме веќе и негативното да го толерираме. Често пати кога сум зборувала и кога искритикувам некого, јас велам нема пардон за никој. Секој што си направил треба да си одговара. Меѓутоа, често пати кога зборуваме на медиуми, ти знаете, не коментари некојаш ќе прочитам, не во односно на што сум зборувала. Зошто е крупна? Видија таа со под наводници крава ли ќе зборува? Да, јавно го кажувам. Луѓето не мислат, без пардон. Тука е нема таа емпатија. Дали знаат зошто некој може би е крупен? Дали ја знаат нечија мака? Јас остро реагирам и кога ќе се етикетира некој во однос на семејство, дали има, значи болката не ја сваќаат. Изговараме зборови за кои што не сме свесни дека ќе го повредиме другиот. Поготово. Особено за тастатура, колку е лесно. Лесно достапна, ама профил некој искреиран пред 5 минути и за починаните што се изначитат сега. Тоа ми беше и поинтата, Елена. Страшна работа. Значи јас не можам да се свестам добро луѓе, дали ние имаме малку емпатија за оние зборувам за кои што пишуваат. Јас ги читам и не можам да верувам дека од устата или од мислата излегле такви зборови да него го етикетираат или него го навредат. Луѓе изгубени се човечки живот, изгубена е во исклучање на цела генерација на млади луѓе. Или буди тоа нешто човечно во вас. Изгубена е едината, ја што еве цветови кои што допрва требале да растат, кои што требале да творат во оваа наша мила држава, да бидат носители на општествениот прогрес, веќе ги нема. Она што ќе остане кај оние кои што се, дај Боже се деца да бидат добро, нешто се повредени. Навистина, исконскиот срце посакува, меѓутоа, верувајте дека траумите кои што ќе останат, затоа што нивно другарче, нивен познаник, некој го загубил животот, никогаш повеќе нема да седне со својот соговорник или со детето кое што седело до тебе во клупа, или со тој што си излегувал и си делил спомени, нема да можеш да тоа да го споделиш. Јас вчера бев на погреб во Штип, и она што дополнително ме растревожи, не можам цел ден да се смирам, не можев кога ги видов како ги купаат гробовите на тие што допрва, мислам, тоа е нешто, таа слика што верувајте никогаш нема да може да биде избришана. Не заборавајте ни. Да, инаку денес исто излезе и видео некаде на социјалните мрежи, дури интервју има направено со луѓето кои што ги копаа гробовите во Кочани. Тоа е сензационализмот што јас извинете. Како човекот кажува дека копа гробови, таму камера, микрофон, Елена, да се направи сензација. Тоа е, мила, ја што велам, сензационализмот кај нас, извинете, им сопругот мој новинар и често пати се расправам со него. Тој сензационализам што сакаме да бидеме први. Мора да има граници. Такво, не, тука се губи моралноста. Изгубиле најблизо член на семејството. И вие им се втурнувате и поставувате, мислам, не е етичко. Да, затоа да го поздравиме и апелот на нашата телевизија кој што го споделивме вчера, барем утре да бидеме човечни, нели апел до медиумите, да не одиме со камери, да не одиме по сензација, да не бараме приказни, утре да им дозволиме барем на родителите на свој начин да се истажат, на свој начин да се споделат сешина, да се споделат, да не мора цела Македонија и цел свет, затоа што буквално сме на мета во сите светски медиуми.
максимуми во овој период, никој не мора да секој да ни го се види изболува тоа. болката. Болката на свој начин. И не само утре, и понатаму, затоа и што она што се случувало во минатото, вели насловот ја продава веста. Јас често пати велам, дома сум се расправала. Зошто на некој ставаш таков сценаристички вели? Затоа што не зборувам за него или ќе зборуваме, ќе говориме за некоја тема. Зошто да не биде сензационализмот преценацен? Не. Етичноста ја заборавивме. Имате медиумска култура која што се учи и која што треба да се спроведува во праксата. Ние заборавивме таа не само култура на медиумите, културата на комуникација, на што спомнавме. Да го прашаме, децата наши не сме ги прашале како сте. Прво што прашуваме како си помина, добили некоја оцена, што те праша. Чекайте малце. Дополнително им создаваме трауми. Не, ќе ги прашате прво како сте. Што чувства имаат. Кои, еве да речеме сега, во една друга ситуација, што ти работите направија среќен? Значи, дајте му малце позитивни затоа што сте се бомбардирани од негативни. Кога си прочитала добра информација? Добра вест. Добра вест. Па како велат Звонко, good news is not a news. Така е, пред години добри вести беа објавувани и тоа беше начинот на кој новинарството функционираше. Америчкото новинарство на времето, што се префрли кај нас, уз утринско кафе мораше да имаше насилство, крв Сензација, и сензација. Така ти почне денот. Така, за жал, кај нас се префрли и ние веќе немаме добри примери, немаме убава вест, немаме добра информација. Има многу деца, има многу луѓе кои што се херои на нашето време, на вистина, кои што оствариле и постигнале некакви резултати. Тие се анонимни. Затоа што никој не пишува за нив, затоа што таа вест не се продава. И кога ќе ги прочитаме, ги игнорираме затоа што нема што не е во ред. Да, нема сензација, нема драма, што кажувате и тоа. Ама еве што велиме за спортисти или да речеме господинот, значи колку се знае колку тие добри резултати што се постигнати на спортски надпревари, на научни. Ние имавме деца кои што освоија на Олимпијадата ланската година во претходно беше во Лондон, па во Прага, колку медали за Македонија. Колку слушнавте за тие деца? Децата се од училиште од Коменски, најголем процент, кои што освоија медали на знаење, каде што на англиски јазик се зборуваше. Оваа година пред месец дена во Белград имаше надпревар на средношколци од знам од гимназијата Јосип Брз Тито, дека беа отидени деца кои што се одпреваруваа во бранење на импровизирана судница глума и на англиски јазик, правни термини и постигнаа добри резултати. Дали тоа некаде се спомена? Не, кај нас она што велиме негативното се споменува. Имаме такви таленти и во спортот, и во науката. Еве сега, знаете дека Македонија ќе има прв пат представници на балет во Америка, каде што треба да бидеш поканет за да можеш да учествуваш. Јас ја слушнам бидејќи на мојата колешка Киркичката ќе оди. Тоа е нешто што е на светско ниво дел од уметноста. Ма тоа се наши амбасадори. Тоа се точно амбасадори на културата и на уметноста. Дали ова се сподели некаде? Јас велам не сум прочитала, па вика никој. Они пробаа, беа ке председателката и секоја чест која што прати порака, меѓутоа и тоа остана повторно така. Значи, ние ако треба да дадеме финанси, извинете, може би грубо ќе звучи за некој естраден уметник кој што ја шири таа масовна култура и која што знаеме кој тип на музика, ние нема за тоа да секој ќе даде финанси, но ако дојде некој или треба да дојде некој од светско реноме музичар, тогаш ќе се запрашаме. Бев на Пласидо Доминго пред да се случи нели баш и она што бев зграната што позади мене, тоа е тоа. Добиени карти за тоа што работат во некоја институција, во некој министерство, беа под дејство на алкохол и цело време се смеја и разговара. Ви доаѓа уметник од светско ниво. И вие се однесувате несоодветно. Тоа е тоа, од најрана возраст тоа се учи. Јас сакав само да надополнам. Мислам дека и не знаете кога зборувавте за оној момент на ова што се случува паралелно со трагедијата и негативни ефекти и се. Од Сабајлево е објавен еден преварант, така ќе го речем. Го прочитавме, да. Да, кој што ја искористил целата ситуација. Да, за да излаже некого и да му донираат пари. Да, значи тој го знаеме и
долги години го знаеме. А вие го знаете кој Го знаеме, да, информација прочитавме. Значи, мора тие, јас 9 години му ги знам сите негови тие действија, меѓутоа сум ги премолчал до сега, бидејќи, нели, си има тука институции, надлежности, тие што се оштетени, меѓутоа сум предупредил многу граѓани на него, меѓутоа ова Сабеле толку тоа мене ме растревожи да јас го објавив кај мене, така да можете да го видите. Како што знам, барал пари од семејство од Шведска беше. Да, така нешто за да, нели, кај него се слеат парите и тој да се загуби, така обично прави го крие идентитетот се. Ќе го видите Ама тој го човек. има и идентитетот него, веќе јавно на социјалните Да. мрежи, така Ама да секој да го знае. ова е трагедијата, што 9 години 9 години различни, Да, и он си живее значи он си бара користи си нечија бара идеи, несреќа. си бара идеи. Ова му е најновата идеја, значи оваа трагедија да искористи. Значи јас сега кога зборував преска и кога го напоменав мојот момент, цели 2-3 дена се обидувам да преку мои идеи и ангажмани се да помогнам колку можам. Еве и сега кажувам јавно, имам објавено. Имам најдено 2 стана во Белград, кај мои луѓе празни станови по четворица. Кој сака, кога сака, нека се на кого му треба, одма јас ќе го насочам во знај. Имам на располагање 2 автомобила и 3 имам од близок. Значи, за кај му треба превоз? Било што? Било каква помош. Во секој момент нека ме побараат во 24 часа. Утре заминувам јас во Кочани, веќе и пуштив таков пост, таква објава. Кој сака, кој му треба превоз, исто така да ги испратиме, тој последен позив. Дефинитивно, сите мора да помогнеме, сите имаме некоја своја обврска. Јас имам таква, ја ценам како што изреагирав пред мене и цело време така стоим, и цела недела така ќе се поставам. Кој знае уште колку време ќе ни остане ова трак. Остава длабока лузна. Да, лузна, еве имам и лузна од еве Пренесувањето на да, жртвите. значи од моментот имам лузна и сакам да ми остане. Што да ви кажам? Секоја често постојат вакви хумани луѓе и секој од нас треба да, ја што велам, на себе својствен начин да помогне. Дали со совет, дали со материјално. Секој од нас, значи, кој што може и крв да дава, ја што велам, во моментот еве вчера мојот зет даваше крв. Значи, може би некој од нас не земји може. ме изненадија, ние сега се збориме, се мразиме И не со само со комшиите, ама соседите, да. комшиите први рипнаа. Тоа ни покажува Да, дека да. сепак соседот е сосед. Така е. И ние можеби често пати, меѓутоа тоа повторно ќе се навратиме на што го зборувавме со Звонко, дека политиката си го прави своето. Да. Ние сакајќи или не сакајќи не глода таа политика и некогаш да реагираме несоодветно, затоа што политички сите сме од најмала возраст задруени, задоени. Секоја чест на хуманите луѓе и секој од нас треба да даде свој придонес на начинот на кој што можеме, дали со финансиски да помогнеме, дали со совет велам, дали да искомуницираме со луѓе кои што имаат можност да го направат тоа. Да. Ката дневно сме во комуникација и помагаме на било кој начин. Меѓутоа, она што каже господинот, апелот е да се продолжи со таа хуманост и да не застанеме тука. Значи, не треба да ни се случи некоја ваква трагедија за да дадеме некому совет. Да сега размислиме дека не треба, ако некој ни побара помош, да кажеме дојдете утре. Не. Сега ќе ти дадам помош и сега ќе ти дадам совет, затоа што утре може би да биде доцна. Да бидеме луѓе во вистинска смисла на живот, затоа што животот е еден и вреден и гледаме дека само миг може да биде некојаш доцна за некоја наша постапка. Да. Верували или не, ни дојде некако крајот на денешната емисија. Знам дека имаме уште многу прашања со Елена, но ќе оставиме нешто да прашаат и утре нашите колешки со утрешните гости кои што ќе дојдат. Не очекува дефинитивно најтажниот четврток. Ви благодарам уште еднаш што се озвавте на нашата покана и ве очекуваме во некои поубави времења повторно да ни дојдете. Се надеваме дека ќе дојде такви времења. Благодарам и од името, мислам дека на сите нас сепак да ја пратиме пораката за хуманост, за емпатија и да бидеме луѓе, да останеме луѓе затоа што тоа сме кои што сме и да придонесеме за едно подобро општество. Утре е најтажното, како што кажавте, ден, сите сочувствуваме, меѓутоа емпатијата да не остане само на утрешниот ден, да бидеме емпатични и да гаиме емоции кои што и вредности кои што ќе не водат напред.
Да. Ви благодариме уште еднаш. Почитувани, чувајте се, останете во добро здравје, бидете добри колку што е возможно тоа и бидете луѓе пред се. Се надевам дека ќе ги уважите сите оние совети кои што ги спративме со нашите денешни гости и ние се гледаме повторно утре во 6:45. Останете со канал 5.